Партијата Движење Знам за наша Македонија во Куманово поднесе и официјално, односно доставено е до Општинската изборна комисија две листи каде што ќе имаме наш кандидат за градоначалник и наша листа за советници. По одлука на органите и телата на партијата, едногласно беше одлучено дека на претстојните локални избори наш кандидат за градоначалник ќе биде повторно и актуелниот градоначалник Максим Димитриевски. Нашиот кандидат за градоначалник исто така ќе биде поддржан и од нашиот партнер во владата, тоа е ВМРО-ДПМНЕ. Во однос на листата за советници, ќе имаме своја листа за советници, наши кандидати. Тоа се луѓе кои што се реализирани во областите во кои што делуваат, млади луѓе, водевме сметка за полова застапеност, регионална застапеност, ќе бидете изненадени колку млади луѓе има на нашата листа. И пред се, овие луѓе се мотивирани да работат, да творат и да допринесат да Куманово биде поубава и помодерна, односно европска општина во идниот период. Сакам и да ви известам исто така дека на овие избори од страна на централното раководство јас сум изберен за шеф на Општинскиот изборен штаб и согласно сите анализи, анкети, ние како политичка партија, бидејќи политичката партија Движење Знам за наша Македонија потекнува токму од оваа општина, од општина Куманово, заедно со поддршката на граѓаните која што ја добиваме во континуитет и во овие избори мислам дека влегуваме како апсолутни фаворити и очекуваме на 19 октомври убедлива победа.